И дојде време да имаме убаво друштво овде во студиото и да се информираме за една состојба која што засага голем број семејства. Веројатно многумина и првпат ќе се сретнат сега со терминот развојна дисфазија, но затоа убаво ќе ни објаснат моите гости и за што се работи, но и она најбитното дали постои третман и каков е тој третман кој што ни е на располагање. Со нас утрово Катерина Милеска, таа е неурофидбек терапевт, и Бојан Богдановски, кој е клинички логопед специјалист. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро. Добро ве најдовме. Еден голем поздрав до сите гледачи кои што не пратат во моментот. Ајде за почеток, бидејќи јас ќе бидам искрена, за прв пат се сретнав со терминот развојна дисфазија, зашто станува збор? Вака, развојната дисфазија представува состојба каде има нарушување на способноста да се разбере, структури, израз, јазичната мисла. Тоа денеска е состојба која што е исто честа онолку колку што е чест и аутизмот, но прималку се говори за нејзе во споредба со аутизмот и сите оние други состојби во логопедијата и дефектологијата. Тоа не представува значи само нарушување во говорот во смисла на сите оние говорни мани кои што досега не биле познати, туку представува еден сложен синдром на јазични, говорни, психолошки, невропсихолошки, емоционални, социјални нарушувања кои што се манифестираат врз начинот на кој разбира и во однос на кој се изразува индивидуата. Најчесто ги засега значи децата, но доколку таа продолжи да презистира и после 8-та-9-та година, тогаш ќе станува збор само за дисфазија. Так. Ќе зборуваме за тоа како и во кој момент и што треба родителите прво да забележат за да се веќе алармираат, односно јават, но предходно да ни кажат кои се причините за појава на оваа развојна дисфазија. Има голем број причини како и со сите оние развојни нарушувања, но сепак се вели дека причината е идиопатска, односно непозната. Се спомнуваат некои фактори како што се генетските предиспозиции, мозочи крварења кај плодот во текот на бременоста, некои вирусни или бактериски инфекции кај мајката за време на бременоста, трујења за време на бременоста, изложеност на одредени терапии како што се антибиотиците, антиконвулзивните терапии, антидепресивите и слично за време на бременоста, но генерално нема значи точна причина која што може да кажеме дека сигурно тоа е причината за развој на дисфазија или пак тоа да може некако да се измери преку крвна слика или друг медицински метод. Затоа велиме дека причината е непозната или пак дека постојат мултифакториални природи за настанок на оваа состојба. И оттаму верувам дека представува често и шок за семејството кога ќе се сретнат со ова или се соочуваат и со страф, претпоставувам, и со се она што го следи овој проблем. Постојат ли некакви типови на развојна дисфазија? Постојат, само пред тоа нешто сакам да кажам во однос на она што спомнавте. Развојната дисфазија често кажа од страна на логопедите или пак матичите доктори, педиатри кај родителите, но таа не се сваќа доволно сериозно, затоа драго ми е што има ваква емисија, нели, каде што можеме да спомнеме и да ги запознаеме гледачите што на вистина е развојна дисфазија. А во однос на типовите, таа се манифестира на два начина, како експресивен и рецептивен тип. Експресивниот тип е кога детето разбира или пак делумно разбира, но има потешкотија да се изрази. Тоа подразбира дека детето веќе има 2, 3, 4 години, а не може да ни каже еден стабилен збор, односно се појавува инверзија, промена на местата на гласовите, на слоговите во текот на зборот. Тоа е проследено значи со потешкотија за разбирање на сложени реченици, потешкотија во смисол на пратење на брзи одговор на кај возрастните лица, има нарушување на сите оние граматички правила кај во реченицата кај децата. Ти имат потешкотија значи и со концентрацијата, со вниманието, а понатаму во наш школска возраст кај нив се бележат значи потешкоти во однос на спријателувањето со другите врсници, потешкоти во разбирање на оние непишани врснички начини на однесување, додека пак рецептивниот тип е често помешан со диагнозата аутизам или пак со диагнозата состојбата алалија, и тој се манифестира на тој начин што детето рече се не го разбира целиот говор кој што упатен од средината. Тоа може да се манифестира на таков начин што детето веќе има една година, тоа не се врти на своето име. Веќе на две години детето нема никакви именувања на сите оние предмети
појави од својата околина, туку тоа може да каже еден збор кој што не е поврзан, значи со одредена ситуација или одреден предмет. Понатаму веќе има потешкотија во создавање на правилни зборови, потешкотија во создавање на правилни реченици, може да се појават одредени стереотипни репетативни активности како флапинг, односно на замавтување со рацете кога детето е среќно, нервозно или пак тажно, може да се појават значи обсесивности, најчесто тоа е поврзано со преголем интерес за диносауруси, за планети, броеви, букви, па затоа родителите некојаш сметаат моето дете не збори доволно добро, но и покрај тоа што има 3 години, тоа знае да чита, иако никогаш претходно немало одредена едукација нели за читање, или пак тоа ги знае веќе сите планети, сите диносауруси, целата историја за нив, но тоа значи не представува предност, доколку во овој случај тоа представува недостаток кој што укажува на едно расстройство, односно на една доста сложена и тешка состојба. Веројатно затоа ти веднаш го спомна Бојан моментот дека родителите прво не им е лесно да признаат некои работи, а второ ете и неа сваќа доволно сериозно целата ситуација. Клиничката слика отприлика не ја објаснијете во двете ситуации, но што е оној прв аларм? Како прво да забележат и кога веќе треба да сватат дека е сериозно? Така, значи, пред се детето веќе има една година, некогаш се врти на името, некогаш не, или пак воопшто не се наврти на името. Понатаму како оди, значи, возраста година и пол, две години, детето во однос на своите врсници заостанува, значи, со говорот и со јазикот, во однос на неговата календарски ментална возраст. Детето не може да состави на цела реченица, покрај тоа што тоа сака, значи да создаде реченица, тоа ќе биде променување на зборови, потешкотија со изнеораѓање на еден точен збор што или реченица што сака да ни каже, па честопати родителите нели се смеат на тоа, леле колку тоа слатко изгледа, воопшто тоа не е слатко, туку тоа е една потешкотија која ќе трае долг временски период доколку навремено не се посвети внимание, а детето не се побара стручна помош, односно третман. Потоа, значи, кај детето може да се појават, кој што спомнав, стереотипни, репетативни активности, детето има нарушување на фонемскиот слух, односно, не е доволно зрело, значи, за неговата возраст во однос на фонематскиот слух. Тоа што подразбира, ако ние кажеме заби-жаби, детето по нас ке повтори жаби-жаби. Ако кажеме симе-зиме, тоа ќе каже само зиме-зиме. И се родителите често си велат, ама добро, јас се тоа на брзина да го слушнам, не би го кажал адекватно, но тоа на некој начин еден вид на тешење, не прифаќање на самата состојба. И тоа е една доста сложена состојба која што бара долготраен третман. Потоа, ако овие деца, значи, се појавува аграматизам, односно нарушување на сите оние правила за создавање на една здрава, целосна реченица, и говорот кај нив звучи доста незрело. Како тие да сакаат нешто да ни кажат, но како да се борат со тоа. Па затоа, како група на деца, не сакам значи да ги делиме децата во однос на нивната состојба, но како група на деца кои што имаат развојна дисфазија, делуваат доста наивно. Како да тие не можат доволно да се снајдат во својата средина, и доколку не се посвети навремено значи внимание кон овие деца да се побара стручна помош, понатаму тие може да имаат доста потешкоти во на социјална средина помеѓу врсниците, бидејќи често нема да бидат прифатени. Сите знаеме дека живееме во едно време кога колку што ги прифаќаме различностите, толку и ги одбиваме на некој начин. Так. Па затоа тие деца ќе имаат не само значи говорни јазици потешкоти, туку може да најдат на оние емоционални, односно психолошки потешкоти. Значено променет квалитет на животот, просто означен поради оваа состојба, како што каже и сами. И сега она најважното, како се третира оваа состојба? Пред се важно да се каже дека поважно од самиот третман е превенцијата, односно самата диагностика, тоа кога ќе се јават родителите на третман. За да имаме позитивни резултати, односно позитивен исход од третманот, се очекува родителите да се јават што порано, односно на што порана возраст. Бидејќи доколку тие се јават на 6-7 години, не дека третманот нема да има позитивен исход и бенефит за овие лица, но тоа би одело многу побавно во однос доколку тие се јават на 2 години, 2 и пол, 3 години, така натаму. Третманот пред да започне потребно се направи точна диагностика, односно да се процени точно за која состојба станува збор, и тоа да не биде третман
можеме да кажеме доста суета, нели? Јас ја давам дијагнозата и тука тоа завршува, туку тоа треба да биде мултидисциплинарен третман и пристап. Значи тоа дете да помине кај логопед, кај дефектолог, кај оториноларинголог, кај невролог, кај психијатар, психолог, а потоа значи да се даде точната дијагноза, да се дадат правилни насоки за план и програма за ова дете. Третманот генерално го работат логопедите, но повторно ви кажувам дека тука се вклучуваат психолози, дефектолози, неурофидбек терапевти и така натаму. Во однос на логопедскиот дел, значи се започува со вежби за фина моторика, бидејќи фината моторика, иако навидум представува само движење на прстите и на целата таа на целиот мускулно-зглобен систем на прстите и рацете, тоа е директно поврзано со развојот, значи на мозокот, односно хемисферите на мозокот, каде што од тоа се зависни емоционалните, интелектуалните, а потоа и говорните јазичите капацитети кај детето. Потоа се продолжува со вежби, значи за запознавање на лицевата и телесната шема, вежби за усвојување на именките, глаголите, сите останати групи и системи на зборови, затоа вежби за третирање на оние артикулативни, односно говорни нарушувања, тоа представуваат дислали, односно нарушување на гласовите, сите кои што знаме неправилен изговор на гласовите С, Т, Р и така натаму. Потоа станува збор за вежби за создавање поголеми структури, односно реченици, кои што ќе бидат граматички и правилни, односно надминување на состојбата аграматизам, како и доведување до едно совршено ниво каде детето ќе може без никаква потешкотија да се вклопи во средината, да може да ја разбере, структура и изрази јазичата мисла. Така. На крајот ќе прашам колкав е успехот од ова претходно. Ајде малку да зборуваме со Катерина за неурофидбек. Тоа е еден метод кој што може многу да придонесе покрај сиве овие други работи кои што се потребни во целиот третман, но што е неурофидбек третман? Да, така значи. Пред се многу ми е драго што за неурофидбек почнува се повеќе да се говори на нашето подрачје и ете во ани самиот е сведок како логопед колку имаме успех во однос на третманот на лицата со развојна дисфазија. Неурофидбекот како еден наједноставен процес, мислам во однос на тоа како се објаснува, е стимулација на мозочни бранови, а всушност преку самите мозочни бранови ние го одредуваме нели нашето однесување, со тоа влијае и на нашето секојдневие како и да и квалитетот нели на самиот живот. Меѓутоа доколку се обидеме подетално да го објасниме самиот неурофидбек процес, тоа ја представувало еден вид на невропластичност, т.е. кортикална пластичност на мозокот, каде што се создаваат одредени синаптички врски и при тоа значи овозможуваме да тие постојат нели низ текот на целиот живот на лицето со кое го третираме. Самиот неурофидбек всушност представува значи инхибиција и стимулирање на мозочни бранови, онаму каде што гледаме некаков вид на отстапка, онаму каде што треба да се стимулира одредено сакано однесување или да се инхибира одредено несакано однесување. Меѓутоа, самиот процес на неурофидбек представува еден вид на самоконтрола на патофизиолошките функции, значи на самите нас, со тоа што добиваме повратна врска или од самата метода и на тој начин учиме значи да се регулираме во оние сегменти каде што покажуваме одстапки. Неурофидбекот првично се користел само кај, да кажем, ајде, здрави лица кои што се сакале да постигнат само некој вид на одредена релаксација, меѓутоа сега самата неурофидбек метода има широк спектар на употреба кај лица кои што имаат потешкоти со концентрација, значи кои што имаат потешкоти во учењето, потешкоти во психомоторен развој, спиење, главоболки, значи и слично. И морам да напоменам дека се користи како доста успешна, има доста значи голем ефект и се користи како помошна метода кај лица кои што доживеале мозочен удар, имаат Алцхаймерова болест, значи трауми на мозокот и слично. Така да со самиот неурофидбек се усовршуваме во однос на сознаните функции, нели, а со тоа значи го подобруваме функционирањето на човечкиот организам, а со тоа како што кажав и нашето секојдневје. Така, ти спомна дека те радува тоа што еве повеќе се зборува за тоа, ние логично пријавивме интерес за тоа што сакаме да зборуваме за се што е ново, особено кога и се и вака актуелни и осетливи теми. Но предпоставам дека во светот се применува веќе долг период. По долго време и дека е испробан третман. Е, сега, еве, спомна дека навистина има многу широка примена и тоа во состојби за во кој што па и нема што друго да се понуди, така што добро е што постои овој неурофидбек за вакви ситуации, но како помага конкретно во однос на
децата со развојна дисфазија. Така, да. Во однос на развојна дисфазија, значи пак, ако се обидеме да ги објасниме сите сегменти, значи мозокот работи холистички, т.е. во целина, меѓутоа посекако за одредени активности си посакува ангажманот до одредени специфични структури, т.е. мозочни центри. Во однос на самата развојна дисфазија, значи повеќе ги стимулираме фронталниот, значи темпоралниот лобус, т.е. повеќе стимулираме кога би почнало нели да набројувам и слично, разбирањето на говорот, продукцијата на говорот, помнењето, мислењето, вниманието, организирање, значи на волеви движења, значи организирање на активности, секвенционална, значи организираност и слично. Меѓутоа, најмногу се фокусираме на левата, на левиот темпорален лобус, каде што токму значи ги стимулираме нели сите тие активности кои што се посакуваат од лицата со развојна дисфазија, а сепак представуваат потешкоти и за нив, како што Бојан напомена, некој дел од клиничката слика, т.е. од симптомите кои што ги пројавуваат, преку нейрофидбекот пред се во глобала мислам се обидуваме да стимулираме значи краткотрајната и долготрајната меморија, односно нели цел тој сегмент каде што ќе пројавуваат, каде што ќе бидат успешни во текот на сите вежби кои што ги работат, исто така значи стимулираме во однос на внимание, мислење, кое што исто така им представува доста сложена психичка активност бидејќи бараат сегменти на нели фокусирање на цел, мислење на стратегија и слично, и тоа представува доста тешко значи за лицата кои што имаат развојна дисфазија. Исто така стимулираме визуоспециално внимание каде што во моментот кога работат некоја активност, кои сензорни стимули всушност треба значи да ги прифати самиот мозок за да ја извршат тековната задача на некој начин. Работиме исто така на нели оние чувства на напнатост, раздразливост. Лицата со развојна дисфазија, како Бојан што кажа, знаат да бидат доста и хиперсензитивни, така да работиме и на намалување на таа хиперсензитивност и прифаќање на промените од околината, значи доста поускладно во однос на нивните потреби. Имаат доста значи лица со развојна дисфазија имаат проблеми со исхраната и со спиењето, доста имаат проблеми значи на моторен план, како и во секвенционалната организираност на активностите кои што се на моторен план исто така. Во секој случај има одредена популација кои што правуваат значи и проблеми при контрола на свинктери, така да преку нейрофидбекот се обидуваме исто така и тоа да го регулираме. И нешто најчесто кое што ве Бојан верувам ќе го потврди, се јавува како симптом, е таа ориентација, проблем во ориентација лево десно. Самата ориентација е хетерогена категорија која што бара доста соединување на тие сегменти на говорот и помнењето, меѓутоа посекако сеона кое што представува да кажем ајде одстапка кај лицата со развојна дисфазија, бара поголем труд во однос на нив, ние се обидуваме преку самата нейрофидбек метода да ја стимулираме, што посекако нели не се препорачува на самите родители да ја изолираат нейрофидбек методата како еден вид на третман кој што конкретно ќе се користи кај лица со таква проблематика. Така, па ајде во тој контекст покрај нели нейрофидбекот како препорака за оваа состојба, логопедските третмани, па и сите оние специјалисти кои што ги спомнавте дека би требало да бидат вклучени, дали препорачувате можеби нешто и во домашни услови да биде вклучено кај ваквите еве семејства каде што има појава на развојна дисфазија? Така, значи пред се, како и Бојан што напомена, третманот е мултидисциплинарен, со тоа што пред се значи имаат потребите во однос на третманите логопед, дефектолог, нели нейрофидбек и слично. Меѓутоа се препорачува исто така и психолошка подршка и особено ја да кажам, ајде ја навестуваме таа подршка од тип на семејно советување, затоа што има и доста родители кои што или одбиваат состојбата или се уште не можат нели да се соочат дека децата им се, да кажам, се очуваат со таков вид на проблематика. Меѓутоа, посекако во однос на следење на препораки и совети од терапевти е еден вид на најважен сегмент, т.е. во нели третирањето на ваква проблематика. Во однос на нейрофидбекот, нели бидејќи сепак е електронска технологија и сепак е апаратура, во домашни услови даваме когнитивни вежби бидејќи работиме и на когнитивни протоколи во однос на нели самите деца со кои што ги третираме, а Бојан може да ви каже повеќе за вежби или слично кои што се даваат за домашни услови.
повели Боен. Секако, значи, пред се да се каже дека кои специјалисти учествуваат во третманот кај развојна дисфазија, мора се напомене дека главната промена, односно првиот чекор кон позитивната промена го прават родителите. Доколку родителите тоа не го направат, ние колку и да помагаме, резултатите би биле многу помали и би оделе сето тоа многу побавно. Праксата ни покажала дека доколку родителите ги следат нашите насоки, го почитуваат планот и програма и програмата за дома, тогаш ќе си има многу добри резултати, но сепак, значи, за жал, постојат родители кои што го носат детето на логопедски, дефектолошки или неурофидбек третман 3-4 пати неделно по 45 минути, но велат дека резултатите се многу мали, дека се тоа оди бавно. Но детето, значи, дома сепак поминува време по цел ден пред телевизор, пред компјутер, со телефонот во рака, на странски јазици, без никакво посветување внимание од страна на родителите. И потоа тие велат дека детето нивно заостанува во однос на останатите врсници. А од друга страна, значи не треба на некој начин да се браниме ние како стручни лица. Секое стручно лице има задача да му даде на родителот план и програма со насоки за работа од дома, а доколку не го добие тоа, значи тука станува збор за една состојба каде што треба родителот самиот да се бори за да добие план и програма. Бидејќи позитивниот исход и бенефитот од третманот е соработката помеѓу родителите и помеѓу стручителите. Така, дали вие во Гаспар центарот имате и други покрај вас стручници кои што се вклучени во... Вака, диагностиката генерално ја прави логопедот, односно јас и мојата колешка кој што работиме таму, но сепак имаме, значи, дефектолог, неурофидбек терапевт, психолог, кои што можеме, значи, директно да ги имплементираме во самиот третман, да се консултираме со нив, односно да дадеме еден мултидисциплинарен пристап. А во оној случај кога има потреба, значи, од психијатар, невропсихолог, психолог и така натаму, кои што ги немаме ние во нашиот центар, тогаш, значи, секако дека ги препрати ми се консултираме со нашите надворешни колеги. Так. И сега морам уште еднаш да се навратам на она што го спомна со диносаурусите и планетите. Верувам дека многумина може би се сплаши ако го слушнаа тоа во моментов, но ајде да бидеме појасни, значи колкава фасцинација со диносауруси и планети или што е да е друго, веќе може да покажува некаков знак за развојна дисфазија и кога е едноставно афинитет на детето или пак не знам. Знаете, не само развојна дисфазија, туку голем број други развојни нарушувања се карактеризираат со тоа што се проследени со обсек на интереси, односно стереотипни репетативни активности интереси. Тоа може да се забележи дека детето не само што тоа сака диносауруси или пак сака да гледа некој цртан кој што е интересен за него, туку тоа представува преоптеретеност на детето на таа тема. Конкретно има баш мајка во нашиот центар која што доаѓа со незиното дете, она отворено, значи јавно сведочи за тоа, вели моето дете зема некоја сликовница со диносаурус или со планети, ја гледа, јас му велам ворете, веќе 2 часа веќе ја гледаш оваа сликовница, тоа е веќе нели прекумерно гледање на таа содржина, вели јас ја тргам сликовницата, му давам пластелин да си игра. Детето повторно прави топчиње, што се тоа? Јас правам диносауруси, јас правам планети. Му го зема пластелинот, го трга, му вели еве напиши ја твојата домашна на пример или нацртај ми нешто. Детето веднаш почнува црта планети, диносауруси или пак дури ги реди пенкалата во такви форми. Но тоа сепак е проследено, значи и со ние, нарушување на временската, просторната ориентација. Тие деца, пример, доколку има кон намасават 2 чаши вода, мора прво да ги изброи, па да ги стави една до друга, се тоа да биде по некој редослед, постојано да биде така, и доколку ние им речеме престани тоа да го правиш, та чекај, чекај само уште малку да го допарам, потоа ќе продолжат. Тоа се, значи, тоа тие симптоми знаци, кои што ни укажуваат. И тоа секогаш, значи, не е само тоа да се појава. Тоа е проследено со задоцнување во говорот, со некои психолошки потешкоти, емоционални потешкоти, потешкоти со спријателување со своите врсници. Тоа се ние први знаци кои што треба да ни насочат дека треба да се јавиме на стручен преглед. Дали тоа ќе започне, значи, од матичен доктор, логопед, педијатар, важно е да се започне што побрзо некаде. Да, и се извинувам, многу е важно самите родители нели да не прават предпоставки или па самите да се едуцираат, затоа што има доста родители кои што нели се пријавуваат, читале на Google и слично нели, затоа е многу важна диагностиката од стручно лице, терапевт, значи за ета Боен кој што кажа рана интервенција и превенција можеби на некој начин во однос на самата состојба.
вака ми летна времето со вас. Би сакала уште многу да зборуваме, затоа што имаме многу прашања, но ајде ќе им ветиме на нашите гледачи во друга прилика, особено за овие теми и од твојата специјалност, Бојан, и од твојата Катерина, затоа што има многу други теми кои што во моментов се потегна, ќе им ветиме на гледачите. Сите што имаат прашања за вас, ќе оставиме контакт од вас на пријавница на телевизија Сител, за да можат да стапат во контакт со вас. Само за крај ќе те прашам, Катерина, бидејќи ги спомна тие синапси кои што се формираат, тие мозочни врски од најрана возраст, нели? Вчера гледав документарец во кој што вела дека Алцхајмер и деменција практично се одложува или многу покасно настапува, а знаеме во колка порас се овие состојби, кај луѓето кои што имаат многу повеќе такви синапси. Па дали вон оваа тема или оваа проблематика, ти спомна ни за други, дали човек може да дојде на неурофидбек и без да има некаков конкретен проблем? Да, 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 точно. Затоа ви кажам, во однос на тоа како општество живееме денеска и дека е доста нели наметнат ни е стресот на некој начин, брзиот живот, нели временски сме ограничени и слично. Во нашиот центар мислам доста и нели се пријавуваат личности, тоест клиенти кои што имаат проблемите со недоволна можност за релаксација, значи анксиозност, депресија, дури оној мал сегмент, значи на проблеми во спиење, нели проблеми во исхрана. Така да се она кое што кај вас се јавува како еден вид на одстапка, може значи да се корегира со однос на неурофидбек методата согласно вашите нели капацитети и способности. Меѓутоа, посекако, неурофидбекот е нешто кое што јас би го препорачала и на лица кои што немаат никаква проблематика, чисто ради она што го кажавме, усовршување на своите перформанси, бидејќи самиот неурофидбек се користи успешно во сите сфери: медицина, логопедија, значи спорт, бизнис и слично, така да секада наоѓа примена и буквално кај секој човек. Так, благодарам многу за вашето гостување. Во некоја следна прилика ќе се дружиме повеќе и поконкретно за некои теми. До тогаш ви посакувам убав ден и фала што дојдовте. На вас исто.